mislim, da ga je 10 čas uže počinio. Najnapred dozvoli da njega se zablagodaram za prisustvo na današnjoj pres. Moje ime je Igor Jabrovski, dolazim od udruženja Paragrajeni Hera. Днешният плюс го държиме заедно с Класическия комитет на Република Македония и Коалицията сексуални и расни права на маргинализираните земници. Целта на съгласието на днешният прес е да ви информираме за ставът на неводните организации в однос на донесената отлука, вчерашната отлука на Уставният суд на Република Македония за отхвърляне на инициативата за оценуване на уставността и законитостта на закона за прекинуване на бременност, поднесена от тук присутните сдружения на граждани, заедно с сдруженията на граждани реактори, професорката Каролина Ристова Астер. Воедно, тук сме и за да ви известиме за правно нерегламентираната дебата, която ще се водеше на вчерашната седмица на Уставниот суд при одлучување по споменатата инициатива, барем во нели явен дел, каде што ние можехме да присуствуваме. Ке ви презентираме и уште еден случај на прекршено право на абортус и сега го ќе продискутираме малце за идните чекори на сдруженијата. Мои соговорници денеска ќе бидат Неа Чаловска од Хелсинскиот комитет на Република Македонија и Наташа Бошкова од коалицијата. Најпрво збор би дал на Наташа да ви каже нешто повеќе околу поднесената представка и околу тоа зашто сме ние незадоволни од ваката да одлука на Уставниот суд. Добар ден и од мене. Морам да изразам жалење дека вчера Уставниот суд испрати една сериозна порака дека жените во Македонија заради нивната репродуктивна функција ги немаат истите права, односно уставно загарантирани права како и останатите граѓани на државата. Организациите кои што ги спомна Игор пред година дена поднесува иницијатива за оценување на уставноста на 14 одредби од Закона за прекинување на бременост. Се надежда дека Уставниот суд излезе разумен над законодавецот и ќе укине одредби кои што се штетни по животот и здравјето на жените во Македонија. Во продолжение ќе ги изложам кратките аргументи кои накратко аргументите кои што имавме во иницијативата и што значи вчерашната одлука за Уставниот суд за животот и здравјето на жената во Македонија. Законот предвидува одобрување за прекин на бременоста. Ова значи дека законодавецот, а вчера и Уставниот суд дозволи директно мешање на државата во приватноста на жената, во изборот слободно да одлучува за раѓањето и бројот на децата што ќе има. Понатаму, Уставниот суд наместо да го штити Уставот, дозволи административен орган да одлучува за уживањето на уставно загарантираните права. Понатаму, законот предвидува писмена согласност од родител во случај кога бремената жена е малолетна или е лице лишено од деловна способност. Нашата аргументација дека возрастта и степенот на попреченост не смее да биде ограничување за уживање на одредено уставно право. Во таа смисла телесниот интегритет на човекот, правото за слобода да се одлучува за раѓањето и бројот на децата, правото да се грижи за сопственото здравје, па и за сопствениот живот, им припаѓа и на овие жени. Уставниот суд вчера одлучи дека жените лишени од слобода, од деловна способност и жените кои што се малолетни ги немаат исто, не можат исто да ги уживаат овие уставно гарантирани права. Уставниот суд исто така целосно ја занимари загриженоста на Комитетот за права на децата, кој што во неколку пати има подвлечено дека барање на согласност од родители за вршење на абортус го зголемува бројот на илегални абортуси кај адолесцентите. Исто така Комитетот за права на лица со попреченост наметува обврска за државите да овозможат лицата со попреченост самите или со нечија помош да одлучуваат за сопственото здравје. Понатаму, иако членот 2 од Законот за прекинување на бременост вели дека жената слободно одлучува за прекинување на бременоста, законодавецот не е консистентен во ваквиот став, па веќе во следните одредби го ограничува правото на велејќи дека ќе се забрани абортус пред истекот на 10 недели, доколку постои опасност за здравјето на жената и доколку не поминала една година од претходниот абортус. Во првиот случај, државата се става во улога на старател на жената да каже што е добро за нејзиното здравје и за нејзиниот живот, за нејзиниот телесен интегритет, а што не. Значи, и деловно способните жени со овој закон ги става, Уставниот суд со вчерашната одлука дозволи да
жените се третираат како делумно неспособни за можат самите да одлучат што е добро за нивното здраве. Понатаму, ограничувањето на абортус во една година, еден абортус, Уставниот суд вчера одлучи во еден вакуум без да има предвид што може да се случи во секојдневието. Например, само за илустрација. Жена која што имала абортус и подоцна била жртва на силување, родосквернавање или друго кривично дело заради кое што останала бремена, или жена која носи плод за кој што е со научни сознанија утврдено дека има тешки малформации, е ставена пред две одлуки. Или да прибегне кон илегален абортус, или цел живот да биде изложена на нехумано и деградирачко постапување од страна на државата заради тоа што била присилена да носи, роди и одгледува дете за кое што не одлучила самостално. Понатаму, законот предвидува поднесување на писмено барање за да се одобри прекинување на бременост. Со ваквата одредба јасна интенцијата на законодавецот да стави уште една бариера во пристапот до правото на абортус. Ова Уставниот суд вчера не го препозна како проблем, ниту пак фактот дека ниту за една друга медицинска интервенција не е потребно поднесување на писмено барање и добивање на дозвола од административен орган за да се изврши одредена медицинска интервенција. Со ова, Уставниот суд пропушти да најде дека ваквиот третман е дискриминирачки во однос на жената. Потоа, законот предвидува да кон барањето се поднесат неколку докази, со кој што треба да докаже дека сака да изврши бременост, односно дека ги абортус, односно дека ги исполнила условите да изврши абортус. Помеѓу другите, нема да одам во детали, помеѓу другите барања е да приложи потврда дека поминала низ советување, кое што верувате во самиот закон е наметнато како пристрасно советување. Советување дека кои се предностите на бременоста и кои се штетните последици на абортусот. Како да законодавецот, министерот за здравство или лекарот кој што ќе ја советува жената најдобро знае кои се личните, семејните, економските и културните прилики на жената, па да ја каже што е најдобро за нејзиното добро. И како последна пречка која што е сериозна и која што исто така во насока на предомислување на жената да го направи абортусот, е чекање на 3 дена од советувањето од страна на лекарот. Овие 3 дена немаат никаква друга цел, освен да ја стави жената во морална дилема, после пристрасното советување, дали треба или не треба да абортира. Но, во пракса, ова ќе значи дека жената ќе прибегне кон илегален абортус. Каде што не треба, ниту да поднесува барање, ниту да чека одобрување, ниту да бара согласност, ниту пак да чека 3 дена за да поминат, а на крај и поевтина услугата. Значи, со ваквиот закон, државата единствено и дава избор на жената да во X ситуации каде што не може да ги ја помине процедурата, треба да прибегне кон илегален абортус. По само неколку месеци од донесување на законот, веќе падна и првите жртви од овој закон. Во само 2 недели документиравме случај, 2 случаи каде што жени со мртов фетус беа препратени да почекаат 3 дена по советувањето, иако оваа обврска не немаат лекарите. Сепак, строгите казни кои што ги предвидува законот, придонесуваат да дословно го применуваат законот и во ситуации кога немаат обврска. 2 жени со мртов фетус беа оставени да чекаат 3 дена за да помине законскиот рок за да биде извршено прекинувањето на бременост. Уставниот суд вчера имаше прилика да го спречи да превенира дека и други жени се најдат во оваа ситуација. За жал, Уставниот суд вчера пресуди дека жените немаат право на телесен интегритет, да одлучуваат за раѓањето, за бројот на децата, ниту пак да се грижат за собственото здравје. Благодарам. Нешто повеќе околу јавниот дел на седницата на Уставниот суд, на кој што можеме да присуствуваме, каде што беше изнесен рефератот од судијата известител и се разви дебата помеѓу неколку суди во однос на иницијативата, не начало се. Здраво и Адрина. Наташа веќе образложи поголем дел од она што беше наша иницијатива. Ја сакам само да потсетам што се случуваше пред да ја поднесеме иницијативата. Сите знаете за протестите кои што ги имаме, кои што не беа случени, туку беа еден вид на наша реакција за тоа што воопшто не бевме повикани во изготовката на законот, кој што пред да биде донесен во собранието и воопшто немаше никаква јавна расправа околу тоа
различни овие одредби, како можат да влијаат не само на слободата на избор, меѓутоа и врз животот на жената. Освен владините нива повикани ни експертите, па нормално дека во отсуство на дебата во процесот на донесување на законот, очекувавме многу од Уставниот суд и очекувавме конструктивна дебата во однос на правното аргументирање на овие одредби поради тоа што претходно воопшто не постоеше. Меѓутоа, она што вчера го видовме во Уставниот суд е навистина разочарувачки, поради тоа што во ниту еден момент не беа образложени правно, односно да речеме ниту демонтирани нашите правно аргументирани делови во иницијативата, кои што не се осврнуваат само на Уставот, туку се осврнуваат на националното законодавство и особено важно што се осврнуваат на сите меѓународни стандарди и сите меѓународни мислења произлезани од комитетите за тортура, Комитетот за правата на детето, потоа Европскиот суд за човекови права, кои што излезаа дека за Уставниот суд воопшто не се важни, туку се поважни некои нивни идеолошки ставови, потоа лични ставови, може би и стравови, заради тоа што се зборуваше многу за релациите меѓу родителите и децата, како социјалните медиуми и новите технологии ќе влијат на овие релации. Потоа еден од судиите се дозволи дури да зборува во име на сите жени на Република Македонија и да каже дека сонот на секоја жена е да стане мајка и да стане супруга. Потоа се дозволи да каже дека ова доведува до неморал и ќе доведе до неверства. Ги поврза правата на жените и правото на слободен избор, правото на живот дури со истополовите бракови, навистина ме интересира и таа аргументација како би образложила од еден правен аспект, зашто за мене не е, мислам за нас беше вчешувачки, а не познато. Потоа се наметна од судијата Гавер, например, на почеток на расправата да има едно правно аргументирање со споредување и на други закони од нашето национално законодавство, како што се законот за заштита на права на пациенти, потоа кога зборуваме во делот на малолетниците да се направи една градација за помлади и постари малолетници, меѓутоа тоа воопшто не беше превземено од страна на другите суди и целата расправа се одведе во една сусама друга насока, од која што исходот можевме да го очекуваме, потоа беше нели соопштен. Одлуката беше соопштена. Иако си уште го немаме прочитано мислењето, моравме да реагираме на ваквата одлука и моравме да реагираме на расправата, затоа што Уставот навистина гарантира слободи, меѓутоа веќе очигледно дека нема кој да ги штити. Уставот гарантира достоинство, гарантира физички интегритет на жената, гарантира слобода на избор, меѓутоа еден од судиите си дозволи да каже дека е против овие уставни одредби и си дозволи да каже дека е против правото на абортус. И затоа е очигледно дека ние во следниот период ќе се концентрираме на индивидуални случаи, затоа ги повикуваме граѓанките да ги пријавуваат сите случаи каде што се почувствуваат дискриминирани, деградирани, каде што нивното право на здравје и право на живот се загрозани. През индивидуални случаи ќе испратиме нашата порака, може би до Европскиот суд за човекови права, кој што веќе има одлучувано по овие прашања, има донесено позитивни одлуки со кои што се вели дека секоја рестрикција во однос на остварувањето на правото на абортус, значи дискриминација врз жената, и државите особено треба да внимаваат на ова, така што нашите идни чекори ќе бидат насочени во овој дел, што значи дека остануваме во мониторинг на законот и воопшто не се откажуваме на жените да им обезбедиме заштита која што им ја гарантира Уставот, а не им ја потврди Уставниот суд вчера. Благодарам, Нела. За да вас окружам овој пресед, да ви дадам многу појасна слика што е рестриктивни одредби, што е ограничувачки одредби всушност значат за жените во пракса и како тие се реализираат врз нивното здравје, па дури во одредени ситуации, како што спомна и Наташа, врз нивниот живот. Дозволите ми на кратко да ви
Раскажам последната студија на случај која што ја собравме од терен, односно жена на која што е прекршено правото на абортус. Станува збор за клиентка која што приведувани гинеколошки прегледи во гинекологија Кошевското клиничкиот центар до 25-та гестатиска недела, се води како уредна здравствена состојба како на жената, така и на плода, завеќе во 25-та гестатиска недела докторот кој што ја прегледува да ја каже дека плодот има тешки малформации во смисла на џуџа страсти и на забавен раст на екстремитетите. Клиентката од која ја слуша ваквата вест од докторот, веднаш го известува докторот дека сака да абортира. Докторот на ваквото барање на клиентката и вели да почека уште еден месец кога ќе биде повторната контрола за да се потврди дијагнозата, а во меѓувреме да побара други мислења од други здравствени установи. Значи веднаш уште на старт имаме прекршување и попречување на уставно загарантираното право на абортус. Давање на период од месец дена во кој што клиентката индикативно се тера да се предомисли и да доведе во прашање својата тешко донесена одлука нели за абортус. Иако клиентката не е дозволена на почеток абортусот и е приморана да бара други мислења да чека уште месец дена, клиентката собира уште две мислења од други две здравствени установи. Станува збор за болницата Џибадем Систина, која што исто ја потврдува дијагнозата од гинекологија при клинички центар. И уште едно мислење добива од гинекологијата во Чаја Мајка Тереза. Индикативно е тоа што во второто мислење во Мајка Тереза во Чаја, докторот устно и соопштува на жената дека покрај дијагнозата која што ја потврдува и констатира дека има зголемено ниво на плодова течност во матката која што може да ја предизвика хронично пореметување на притисок, односно да има проблеми со висок притисок. На барање на клиентката, докторот тоа да го напише писмено во мислењето кое го дава, докторот тоа го отвори. Ако направиме паралела помеѓу овој момент и она за што говореше Наташа, односно претходните случаи на жени кои што 3 дена не им беше дозволено да извршат абортус, носеа во себе мртов фетус, ќе видиме дека се потврдува дека докторите во Македонија, мислам на гинеколозите, работат во страв. Гинеколозите се исплашени да ги применуваат одредбите од Законот за прекинување на бременост, кои што се однесуваат на итност, кои што се однесуваат на преступнување на оние процедурални чекори предвидени во Законот, во случај кога бременоста може да предизвика компликации по здравјето и животот на жената. Клиентката чека да помине тој еден месец, оди повторно во ГАК, каде што и се потврдува дијагнозата и секако стои на одлуката да го изврши абортусот. Тука почнува постапката за прекинување на бременост и почнува повеќе кратното прекршување како на законот, така и на правата на клиентката. Почнувајќи од самото писмено барање, за кое што се уште нема донесено подзаконски правен акт од страна на министерот, со кој што ќе биде утворена формата и содржината на ваквото барање, а крајниот рок за тоа измина под нешто повеќе 3 месеци, па клиентката приморана барањето да го пишува рачно на бел лист на хартија и да го поднесе до болницата која што сака да изврши прекинување на бременоста. После тоа дојде советувањето, кое што е тотално спротивно на член 6 од Законот за прекинување на бременоста, предвидува дека советувањето треба да содржи информации околу предностите за задржување на плодот, ризиците од прекинување на бременоста, методите за прекинување на бременоста и така натаму. Клиентката е жртва на едно непрофесионално, медицински неосновано и понижувачко советување. Чисто за илустрација ќе ви цитирам одредени делови кои што советувачката ги кажала на клиентката. Советувачката се дрзнала да ја каже на клиентката во однос на малформациите на нејзиниот плод, па добро, јас имам другарка која што има криви нозе, па ништо не ја фали. Или, добро, детето може би нема да биде физички во момент, биде многу паметно. Значи, замислете какво понижување е тоа и кое малтретирање е тоа за клиентката. Откако поминува и советувањето, бидејќи станува збор за бременост која што се наоѓа после 10-та недела, клиентката, согласно законот, е препратена до првостепената комисија, која што треба да одлучува дали ќе дозволи или нема да ѝ дозволи да изврши прекинување на бременост.
Овдека може го имаме и најиндикативното прекршување на законот и показател дека овој закон е целосно во моментот неоперативен и нефункционален. Првостепената комисија без да одлучи, без да донесе било каква одлука, со едноставно пишување на подредено бројче на лист на клиентката ја препраќа веднаш до второстепената комисија. Членот 7 од законот јасно говори дека после истекот на 10-тата недела од временоста за прекинување на временоста одлучува првостепената комисија. Во овој случај тој цел процес е преступен. Клиентката оди во второстепената комисија, каде што повторно пополнува одреден образец, кој што се уште не е донесен со подзаконски правен акт и очигледно се употребува без противзаконски. Клиентката пополнува нешто што нема наслов, а во одлуката на второстепената комисија е дефинирано како барање. Ова е уште еден формално правен и материално правен пропуст, затоа што второстепената комисија во законот е утврдено дека постапува исклучиво по приговори по одлука на првостепената комисија. Бидејќи тука немаме одлука на првостепена комисија, а имаме директно постапување на второстепената комисија, може би од тие причини е настанено и како барање. И последното нешто во кое што е индикативно во овој случај тоа што приносењето на мислењето на второстепената комисија, која што е потврдила одлуката дека жената не може да изврши прекинување на временоста, единствено е земено во предвид мислењето на Аџибадем системот на приватната болница. На овој начин се врши една груба деградација на здравствениот систем, државниот здравствен систем, односно јавните здравствени установи, конкретно мислам на гинекологија при клиничкиот центар и на Мајка Тереза во Чае, а токму овие државни здравствени установи се здравствените установи каде што најголемиот број од жени ги имаат своите гинеколошки прегледи, ја следат својата бременост, одлучуваат на крајот од криштата дали таму ќе го родат плодот или пак ќе ја прекинат бременост. Од сето ова можеме да видиме дека во моментов имаме примена на целосно неоперативен, некомплетен и непримерлив закон. Ова е еден од многуте случаи кои што периодот ги добиваме како случај на прекршување на правата на абортус. И трет случај кој што само во изминатите 3 недели го пласираме во јавност. Токму затоа уште еднашка ќе го повторам повикот на неда. Секоја жена која што смета дека е било оттежнато, ограничено или пак е било укинато правото на абортус, не е било дозволено да изврши абортус, може слободно да се обрати во било која од организациите каде што ќе добие бесплатно медицинско, психосоцијално и правно советување. Овдека би го затворил нашиот делот пресуд и би повикал вас новинарите сега пак да отвориме дискусија и да одговори на вашите прашања. Повеќе. Во контакти со лекарите имате што се веле да комуницирате со дружење на гинеколози, зашто едноставно се се рекол си само има процедурање износ кој што не се плаша да да ја почитуваш, како има ли некакво објаснување од нивните лекарски лекарско друштво, само дали се се веле да стави да се комуницирате со нив? Дефинитивно меѓутоа лекарите се под притисок да ги применуваат овие. Притисок се затоа што има таква директива да ги применуваат, иако во законот стои дека додека не се донесат прописите уредени со овој закон, пред се мислејќи на подзаконските акти од страна на министерот со кој што се утврдува формата и содржината на формуларот за советување, барањето за поднесување, за барањето за прекин на временост и слично, дека треба да се применуваат прописите од минатиот закон. Значи во овој момент имаме нефункционалност на законот. Тоа очигледно лекар кој што нема правно знаење, не го знае и постапува онака како што вели законот. Од друга страна имаме високи казни како што спомна Наташа и под притисок на тие казни очигледно мора да има доследна примена на сите процедурални чекори и во случај кога не треба. Одлука за дека
овој закон не ограничувачки, значи сега стануваат другите на ред, телата за еднаквост, па понатаму нормално доколку имаме позитивен исход од другите поставки, Европскиот суд за човекови права, меѓутоа, ова е оној дел кој што нели е литигација, правно застапување, а другиот дел кој што е неформален, секако дека останува, како дебати, може би акции повеќе на локално ниво за запознавање на дела, поради тоа што е очигледна неинформираноста и на докторите, нели како што спомна Ивар, меѓутоа и на самите граѓани, значи тоа особено мислам дека ќе биде дел од акциите на ниво одните организации. И нормално запознавање на јавноста со секој нов случај кој што ќе го имаме, кој што ќе открива колку овој закон всушност е деградирачки за жените. Само што значи покај домашно ниво, секако ќе известиме до меѓународен ниво за човекови права за состојбите со женските права посебно за примената на закона. Мисли како ќе бараме константно донесување на оние подзаконски правни акти, кои што ќе го направат овој закон оперативен, па стои овој закон е тотално функционален. И нема да се откажаме од, може би, најување на законот, доколку на вистина има случаи каде што докажуваат, како што се овие, дека е правото на живот во прашање кај жените, па се надавам дека може би пратеничките ќе имаат слух за ова и само иницијативно или по наша иницијатива и поддршка ќе повладе во сменот закон. Вратош, уште може да ви се заблагодарам што бе.